За новогодишните празници граѓаните да се воздржат од употреба на пиротехнички средства, апелираат од Министерството за внатрешни работи. Петардите не се играчка, нивното користење е строго забрането, а празничното пукање со петарди може да биде исклучително опасно по животот и здравјето, оставајќи екстремно тешки последици кои може да го запечатат животот на младиот човек. Петардите се опасни и штетни, велат од Министерството. Активностите на Министерството за внатрешни работи во борбата против пиротехниката се континуирани, со засилена динамика пред и за време на празниците, имајќи го предвид сезонскиот предзнак на пиротехниката, се со цел да ја зголемиме свесноста кај младите, но и кај нивните родители, укажувајќи дека петардите не се играчка, туку опасни средства кои можат да нанесат ненадоместливи и трајни последици по здравјето на младите луѓе. Министерството за внатрешни работи презема и акциски контроли со цел санкционирање на употребата на петарди и други пиротехнички средства и ги потсетува граѓаните за законските одредби во кои е санкционирана употребата на пиротехнички средства и нивната нелегална продажба. Министерството за внатрешни работи во соработка со партнерите од невладините организации и други институции продолжува со активности во оваа насока и уште еднаш апелира да не се употребуваат пиротехнички средства. Апел се испраќа и до родителите да не им купуваат пиротехника на своите деца, затоа што тоа може да има трагични последици. Сите нарушувања на јавниот ред и мир, граѓаните може да ги пријават во полициска станица или преку телефонските броеви 192 или 112.